Во предпладневните часови во поголемиот дел од земјата е ветровито, засилен ветер има долж повардарието, па и во Велешкиот регион, а и сега од пладневните часови ветерот е засилен долж повардарие и на истокот од Републиката. Овој ветер ќе стивнува кон крајот на денот и ќе намали преку ноќта, иако утре и понатаму ќе биде ветровито, сепак ветерот ќе биде со слаб до умерен интензитет. А температурите се пониски на североистокот, но и во Велешкиот регион е свежо, повремено со зголемена облачност и оваа облачност ќе се задржи и во текот на денот. Понекаде, особено на планините околу Велес, може и да има појава на краткотраен снег, а да провејуваат снегулки и во околината на градот. Во текот на утрешниот ден, повторно слично време, променливо облачно со северозападен ветер, наутро со температури околу 0 степени во Велес и температура преку денот до 11 степени.